Новиот адут на премиерот Заев се вика Младост. Со само 30 години Нина Ангеловска ќе стане првата жена која ќе раководи со ресорот финансии. Во македонската јавност е позната како кооснувач на интернет страницата Групер. Пред 9 години дипломирала на економскиот факултет во Скопје како студент на генерацијата. Од 2016 е доктор на науки по менеджмент, а лани стана дел од групата на Forbes 30 најдобри предприемачи под 30 години. На својот профил напиша дека е подготвена да ги вложи своите менеджерски способности и бизнис искуство во носењето најдобри одлуки. Спремна сум да се вложам во прогресивни фискални политики со кои ќе креираме силна економија. Ќе вложам максимум во унапредувањето на фискалната транспарентност и домаќинско раководење со парите на граѓаните. Ангеловска доаѓа на местото на Драган Тевдовски, кој беше разрешен пред 2 месеца. Предлогот доаѓа од Заев по забелешките на антикорупцијска дека тој не може да биде и премиер и министер за финансии. Јас верувам во незиното 8-годишно искуство да биде оснивач, да направи една ваква перспективна компанија во модерните технологии, која што дефинитивно е препознаена не само дома, во целиот регион, па и пошироко. Испраќа пораката дека навистина вреди да се заземете дома, токму дома, не надвор од Република Северна Македонија. Нина Ангеловска нема да биде најмладиот министер во нашата историја, ако си има предвид дека на помлади години министри стана Груевски, Анакиевски, Спасов, а на нејзина возраст Црвенковски стана премиер. Ке се пополнат и 3 заменички места во министерствата. Професорката од средношколскиот центар Таки Даскало во Битола ќе биде заменик министер за образование. Заменик министерот за економија Кирил Колемишевски доаѓа од функцијата веде директор на Македонската банка за обнова и развој, а познат е како адвокат за стопанско право и како член на групата Нокаут. Неджат Мехмедович, заменикот во новото министерство за политички систем, е политиколог и историчар вработен во Институтот за национална историја. На синокешниот состанок во СДСМ беше оформена и подпредседателската структура на партијата. На досегашните подпредседатели Дамјан Манчевски, Мухамед Зекири и Оливер Спасовски им се придружуваат министерката Мила Царовска и Коста Петров. Познат е како предприемач, експерт за односи со јавност, основач на P-World, дел од евровизискиот тим на Тамара и автор на книгата «Се гледаме на врвот».